Во Топлица, Градец и Добридол. Вчера на удар на крадците биле и жители на Гостивар и Балиндол. Првата кражба се случила помеѓу 17 и 21 часот, а извршена е на улицата Никола Парапунов во Гостивар, кога од домот, како што наведува 26-годишниот гостиварец, му се украдени 15 парчиња златен накит и 11.000 денари. Вкупната материјална штета ја проценува на околу 7.000 евра. Жител на Балиндол пак пријавил дека синоќа во периодот помеѓу 19 и 23 часот, крадци од домот му одзеле 2.000 евра, сребрен и друг накит, часовник, нов телевизор, пегла и штита за пеглање. Штетата која има сопственикот е околу 3.000 евра. Во четвртокот, околу 22 часот и 15 минути, се случило и разбојништво. 46-годишник, кој со велосипед се движел кон својот дом на улицата Живко Брајковски во Гостивар, бил нападнат од маскирано лице со црна чорапа на глава. Лицето го удрило и соборило од велосипедот, пошто се обидел да му ги одземе парите. Во нападот се приклучило уште едно лице, кое според кажувањето на оштетениот било вооружено со огнено оружје и му се заканил дека ќе пука ако не му ги даде парите. Нападот го забележале соседите на нападнатиот и почнале да викаат за помош. Разбојниците побегнале во непозната насока. Случајот е пријавен дури во петокот попладне. СВР презема мерки за откривање на сторителите. Инаку на гостиварската јавност, нападнатиот е познат по продавање на дивизи, што може да е и причината за разбојништвото. Неисправен клима уред е најверојатно причината за пожарот кој вчера се случил во домот на 52-годишен тетовец на улицата 102. Опожарени се прозорците, мебелот и теписоните. Противпожарните единици веднаш интервенирале, а штетата се проценува на околу 240.000 денари.